без активи, без глутен, без грижи. Аргета, а како ти најмногу ја сакаш? Македонија стигнавме до финалето на наградниот надпревар на Аргета, кој што со задоволство го следевме изминатите три седмици, а вие требаше да пишувате на Аргета средна црта без.com, бе што вашите секојдневни мигови би биле многу подобри. Најкреативните записи можат да усвојат награда и до 50.000 динари, ако се уште не сте го направиле тоа, не учајувајте, затоа што наградниот надпревар на Аргета трае до 27.5.2018 година, односно до недела до 24 часот или по-конкретно до полнок. Така што вкучите се вие во овој награден надпревар, вкучите ги сија личките во глава за да напишете што е можно по-креативен запис и усвоите награда вредна и до 50.000 динари. Ево тигот на надпреварот беа објавени многу креативни коментари кои ги освоија симпатиите на многу посетители на веб страницата Аргета средна црта без.com, а Катерина Маджовска например, досега усвои 1264 лайкови за незиниот коментар. Моите секојдневни мигови би биле многу подобри без осудување од останатите. Со прифаќање на нас, лицата со посебни потреби, без омраза, со љубов. Пишувајте или ставајте лайкови на вашите омилени записи, нормално секогаш бидете во друштво на Аргета и радио мрежа канал 77. И уште малку информации за наградниот надпревар на Аргета кој завршува во недела на 27 мај во точно 12 часот или точно на полнок. Инаку по завршувањето на истиот тричлено жири ќе оценува 50-тина коментари кои добиле најмногу лајкови од јавноста. И сега под лајкови се подразбира она бројка која што се наоѓа под коментарот, а исто така многу зависи креативноста, оригиналноста и релевантноста на коментарот кој го има ставено. Па затоа, ако не сте го сторила тоа, не чекайте, виднаш посетите ја веб страницата Аргета средна црта без.com и напишете го вашиот коментар, затоа што можете да добиете награда вредна и до 50.000 динари. Без гужва во градот, пубаво горе на водно е записот на Коста ова недела. Имаме продолжен викенд, па може да го искористите, да посетите некое убаво место, да бидете со најблиските, ова е најбитно, никаде надвор во природа, никаде на излет. Побегнете од секојдневните грижи, стресовите и утринското будење, напишал Коста, а јас ве прашувам како вие ги полните батериите. Еве, ако изборот на Коста е водно, мојот би бил Осковските планини, затоа што важат за здрава воздушна бања или пак зошто да не пониква, можете да ги наполните градите со свеж воздух. Ова е супер начин за да се избегне од градскиот метеж, а за да се избегне од стресот, овде канал 77 ви прави друштво и ве релаксира со најдобрата музика на радио. Како најмногу ја сакам јас? Па, со парче сирење, на вистина е вкусно. Океј, Македонија, се враќаме во студиото на канал 77 и додека ви уживавте во квалитетната музика која што ја презентираме, се разговаравме со колегите и размислувавме како да го подобриме денешниот ден. Е, колегата кој што е позади миксетата се одлучи на избор Аргета, кокошкина паштета. Да, тој ја обожува и затоа неговиот избор во комбинација со домат ќе биде фантастично ништо за да си го разубави овој ден. А неговото мото е дека постојано треба да го минеме времето со најблиските и да минеме квалитетно време, да уживаме во еден убав и брз оброк, па затоа Аргета убаво се вклопува во неговото секојдневие. Како вашите секојдневни мигови би биле подобри, ова е наградното прашање кое Аргета го поставува до вас. Не заборавајте кога сме кај овој надпревар до недела точно на полнок трае или до 24 часот 27 мај 2018 година, но немојте да паничите затоа што се уште имате време, вашиот креативен коментар да го оставите на вебсајтот Аргета средна црта без.com. Се уште имате доволно часови, повеќе од 48, за да го напишете она бе што вашите секојдневни мигови би биле подобри. А јас искрено се надевам дека овој награден надпревар и Аргета ви помогна вашите секојдневни мигови да бидат многу подобри и дека нема овде да престанете да размислувате бе што вашите секојдневни мигови би биле подобри. Канал 77 знае дека вашиот живот е подобар со квалитетна музика. Затоа, ни во продолжение направиме отстапка и ја презентираме и ја дистрибуираме директно до вас.